на почетокот на ноември мислам дека власта били читерените со се на подготви, ќе се одлучи да го јапси Бранкински Јапис. Тоа ќе го направи како дел од акцијата Шпион. Бидејќи таму веќе е фрлени се сите аргументации дека прво тие Шпион има резервација, второ дека дел од извештаите давале на висок бивши политичен и дека кругот на тие е таков таму што ќе биде лесно, бидејќи е таа една заматена, завршлама во целата таа акција на мапсење, ќе биде лесно да се докаже дека на некој начин Бранко Црвенковски бил поврзан со овие шпиуни, а Бранко и така е нели предавник, знаете, по грчкова тема, и ќе дојде многу згодно како пропаганда.